sobor na sveti Jovan preteča i krstitel gospodov. U tredenta po svetoto bogojavljenije, crkva da go praznuva soborot na česniot i slaven prorok, preteča i krstitel gospodov Jovan. Dolikuva da se praznuva i da mu se ukaže dostojna počit na onoj koji posluži za božestvenoto krštevanje, stavajkija svata raka vrz glavata na našio spasitel Gospod Isus Hristos. Zato i vednaš, posle krštenijeto Gospodovo, se praznuva krstitelot i se proslavuva soborno i so pesna. Sveti Jovan Krstitel беше најголемиот пророк на прагот на Новиот Завет. Неговиот татко Захари пророкуваше: «Ти, младенецу, ќе се наречеш пророк на Севишниот, зашто ќе врвиш пред лицето на Господа, за да ги приготвиш патиштата негови и да му дадеш на народот да го познае спасението, преку простување на гревовите, поради големото милосрдие на нашиот Бог, со кое не посети истокот на висините, за да ги просвети оние што се во темнина и смртна сенка, и да ги насочи нашите нозе по патот на мирот». Самиот Спасител Господ Исус Христос му зборува на народот за Јован: «Кого излеговте да видите во пустината? Човек ли облечен во меки алишта? Ете, тие што се облечени богато и живеат раскошно се во царските палати. Но што тогаш излеговте да видите? Пророк ли? Да, ви велам и повеќе од пророк. Тој е за кого е напишано: „Ете, јас испраќам пред твоето лице мој ангел, кој што ќе го приготви твојот пат пред тебе“. Зашто ви велам, меѓу родените од жена нема ниту еден пророк поголем од свети Јован Крстител. Тој беше строг аскет, полн воздржаник, действеник, подвижник. Живееше во суровата пустина и се хранеше со див мед и скакулци. Носеше облека од камилски влакна и кожен појас на крстот. По Божја промисла се јави кај реката Јордан и проповедаше покајно крштение за простување на гревовите. Сите го знаеме неговиот маченички крај. Свети апостол и евангелист Матеј вели: „Ирод, кога го фати Јован, го врза и го фрли во темница заради Иродијада, жената на брат му Филипа. Бидејќи Јован му велеше: „Не бидува да е твоја“. Ирод сакаше да го убие, ама се плашеше од народот, оти го сметаа за пророк. На роденденот на Ирод, ќерката на Иродијада играше пред гостите. Таа многу му угоди на Ирода и зато тој со клетва и вети дека ќе ѝ даде се што и да побара од него. А таа, пучена од мајка си, му рече: „Донеси ми ја овде на табла главата на Јован Крстител“. Тогаш прати Ирод, па ја одсекува главата на Јована во затворот и ја донесува на табла и ја дадоа на девојката, а таа ја однесе на мајка си. Матеј, 14 глава, од 3 до 11 стих. Неговите ученици го кренаа неговото тело, чесно го погреба,
па отидоа и му јавија на Исуса. Свети Јован со својата собствена крв го запечати своето големо достојно служење на правдата Божја. Колку далеку е денешниот човек од духовниот образ на Свети Јован Крстител. Затоа и животот денес е така тежок. Светата Христова црква не повикува сите нас на опомена да се поправиме, да станеме со мисла, со зборови и со дела. Следбеници на Свети Јован Крстител, пророк и претеча, и да го молиме да се моли за нас на Христа, кој ги седе врз себе гревовите на светот, да не помилува и да не спаси. Амин. Господе Исусе Христе, Сине Божи, по молитвите на светиот пророк, претеча и крстител Јован, помилуй не и спаси не. Амин.